Па ова манифестација што се одржува кај нас е регионален натпревар на југоисточниот регион во решавање на задачи за учениците од средно и основно училиште. Учествуваат учениците од 7 и 8 одделени од основните, а од средните од сите 4 години. Се надпреваруваат во решавање на задачи од областа што изучуваат во самата учебна година. На надпреварот имаме ученици од целиот југоисточен регион во број од 110 ученици. Со нив се околу 30 ментори кои што работеле во текот на годината и денеска си ги одмеруваат децата нивни силите да видиме кој што ќе направи. Физиката како предмет е во гимназијата кај нас многу така атрактивен предмет и учениците ни работат. Ние се надеваме дека сите ученици што ни дојдаа денеска ќе постигнат убави резултати. Им посакуваме се најубаво, а се надевам дека ќе ве информираме и за постигнатите резултати во текот на надпреварот. Еден од организаторите со мене беше и колешката Сонја Фиданова, исто физичар. Ние сме денеска задоволни што меѓу нас се наоѓаат колегите. Јас сум веќе пред пензија, меѓутоа можам да кажам дека цериот свој работен век со учениците сум била по надпревари. Сме усвоиле многу награди, се надевам дека и денеска ќе се израдуваме со некоја награда на нашите ученици. Чест ме што вака регионалниот надпревар, 45-ти поред, во еден од петте региони, се одржува во гимназијата Јане Сандански, каде што јас како ученик од тие тука професори станав професор по физика во средно образование. Инаку на ниво на Македонија, освен во Струмица, се одржуваат уште во 4 други региони, значи 5 регионални надпревари, во исто време почнуваат сите, и се вклучени негде над 500 ученици од основното и средното образование во Република Македонија. Во однос на поддршка на самите деца, Друштвото на физичари ја организира дополнителен републички надпревар, што значи од најдобрите да се изберат најдобрите. Ние како Друштво на физичари на Република Македонија најдобрите ги вклучуваме во меѓународна олимпијада по физика, што е едно вака врвно достигнување на секој ученик и еден мотив за работа. Значи надпреварувајќи се истовремено ја открива и својата професија, дарба. Дарбата на физиката е вака основа за некои дисциплини од типот на електротехнички факултет, природни науки, информатички науки. Тоа е целта на овие надпревари фактички. И откривање на талентите. Се надевам дека Струмичката гимназија, сте информирани, има многу таленти дадени на тој план и не случајно е вака избрана за домакин на 45-тиот регионален надпревар на Друштвото на физичари на Република Македонија.